Почитувани, здравата политика на владата на ВМРО ДПМН се темели на здравият разум и заложбите да се отговори на потребите и барагните на граѓаните. Токму затоа секогаш можеме да им погледнеме во очи на своите сограѓани и да ја побараме нивната доверба. На средината ова работна недела, кога ја бодриме нашата репрезентација во фудбал, продолжуваме со отчетното работење пред нашите сограѓани за она што владата на ВМРО ДПМН го инвестира во спортувањето и телесното одржување. Особено затоа што Струмица е познат расадник на голем број спортски таленти кои постигнали завидни резултати во својата спортска кариера. Се наоѓаме во објектот на спортската сала во Куклиш, чија изградба во најскоро време ќе финализира и граѓаните ќе добијат подобри услови за спорт и рекреација. Спортската сала е наменета за сите спортисти и граѓани на општината, но најдрагоценно значење ќе има за ученицата во основното училиште Даме Груев. Истовремено, како дел од проектите на владата за изградба на нови спортски сали и спортски терени, во дворот на средното училиште Димитар Влахов во Струмица во изградба е нова спортска сала. Спортската сала е со површина од 130 метри квадратни и со предвиден капацитет од 400 седишта, а вредноста на инвестициите е 40 милиони денари. Спортските сали, кои ќе станат дел од струмичкото секојдневие, ќе овозможат не само развој на спортските вештини и создавање на кадри во спортот, туку ќе придонесат кон општо здравје, физичка форма и добросостојба на нашите сограѓани, а младите ќе го зголемат интересот за спортот. Во овој контекст да ги споменеме стипендиите на младите надежни спортисти, можноста на добрите од млади спортисти да се школуваат под професионален третман на врвни тренери во кошарка, фудбал, одбојка и ракомет. Ви благодарам што неколку денови заедно ги посетуваме сите институции и локации на територијата на Општина Струмица, каде што владата инвестирала, и ве поканувам да продолжиме и да ги провериме сите конкретни инвестиции на ВМРО ДПМН, за да се увериме дека градиме општина во која сите области на обществениот живот и работа ќе им бидат подеднакво достапни на сите. Благодарам.